Продолжуваат охрабрувачките показатели за ситуацијата со коронавирусот на подрачјето на Гостивар. Изминува цела недела со само еден новозаразен случај. Инфективното одделение испишува пациенти, а нема нови приеми скоро две недели. Како што информираше раководителот доктор Ратко Наумовски, моментално се хоспитализирани само два пациенти со ковид. Исто толку утрово биле испратени дома во добра здравствена состојба. Е мирна состојба, имаме 4 пациенти, од кои 2 сега моментално си отидоа, значи уште 20 пациенти се тука присутни. Значи едната е во потешка здравствена состојба со оксигенотерапија нонстоп, а другиот е во подобрена општа, машко е во подобрена општа состојба, али чекаме едно или две да поминат уште некој ден, да видиме дали ќе биде во стабилна општа состојба, да можеме да го пуштиме. Нема нови случаи, значи тука гледам и дека немате многу и на што се пијуваат тука во ке службава. Нема така. Вчера прочитав дека имаше само еден позитивен од Костива. Не знам кој е, не се јавени ми сам кај нас. Може да е во полесна обста состојба. Медицинарите сепак со доза на резерва и покрај ваквиот теки и стабилизирањето. Нагласуваат дека не е прогласен крај на епидемијата, и апелираат граѓаните да практикуваат одредени мерки на заштита од вирусот. Препазливост мора, значи препазливост да имаме во секој момент, бидејќи се уште не е прогласено дека короната е завршена. Апелот до граѓаните да се придржуваат кон мерките, иако кажуваат дека маските да не се носат, јас предлагам се уште да се носат маските, кога барем бидат во затворени простори, мислам, надвор од дома, во затворен дома, сигурно не ги чуваме маските, али барем во затворени простори, кај што се суди, кај што има поголем број на луѓе, да се чуваат маските, гената да се држува, растојанијата да се држува и така. Податоците од Министерството за здравство покажуваат дека во земјава има 413 активни случаи на корона. Во регионот на Гостивар, заедно со општините Маврово, Ростуши и Врапчиште, има 14. Според категоризацијата на ризикот, земајќи ја предвид можноста за понатамошно ширење и капацитетите за одговор, се проценува дека Македонија е во фаза 1, односно фаза на регистрирани спорадични случаи на ковид, објави Институтот за јавно здравје.